24. април 2020 година во продолжение на нашата програма емитуваме вести. Во изминатите 24 часа 36 оздравени и 26 нови случаи на COVID-19 во земјава. Денеска регистрирани се 36 оздравени пациенти. Од нив двајца пациенти од болничко лекување и 34 кои се лекуваа во домашни услови, информираше министерот за здравство Венко Филипче. На инфективната клиника во Скопје почина пациент на 80 години од Скопје, лекуван на клиниката од 21 април. Во изминатите 24 часа потврдени се 26 нови случаи на COVID-19 по градови. Во Скопје 11, Куманово 2, Тетово 3, Струга 6, Битола 1, Гостивар 1, Виница 1, Неготино 1. Заболеното лице од подрачната единица Неготино е жител на Демиркапија. Како што информиравме вчера, во Демиркапија позитивни на вирусот се двајца сопружници. Во вчерашната статистика беше влезен само сопругот, а денеска и неговата сопруга. Вкупната бројка на диагностицирани пациенти со COVID-19 во нашата земја изнесува 1326. Во изминатото денонокие направени се 408 теста. До сега во земјава се направени вкупно 14057 тестирања на COVID-19. Обвинителството во Кавадарци му предложи на судот парични казни за 28 лица поради непочитување на забраната за движење. Основното јавно обвинителство Кавадарци поднесе предлози за издавање казнени налози против 17 обвинети во Основниот суд Кавадарци и за 11 обвинети во Основниот суд Неготино за лица кои во одделни кривично-правни настани го сториле кривичното дело непостапување според здравствени прописи за време на епидемија од член 206 став 1 од Кривичниот законник. Обвинетите не ги почитувале мерките со кои се определува забрана за движење на населението на територијата на Република Северна Македонија во одреден временски период, па се движеле пешни с Кавадарци или Неготино за време додека во сила бил полицискиот час. За стореното, обвинителството на надлежниот суд му предложи на обвинетите да им изрече парична казна во висина од 40 дневни глоби, секоја во висина од по 20 евра во денарска противредност. Нова кредитна линија за помош на компаниите погодени од коронавирусот. Микромалите и средни компании од сите дејности погодени од COVID-19 кризата ќе можат да аплицираат за COVID-2 линијата за бескаматни кредити во износ од 8 милиони евра. Веќе од среда, 29 април, микро, малите и средните компании од сите дејности погодени од COVID-19 кризата ќе можат да аплицираат за COVID-2 линијата бескаматни кредити во износ од 8 милиони евра. Ова ќе биде значајна ликвидностна инекција и помош, особено за малите и микрокомпании. Линијата COVID-2 нуди поголема вкупна сума за бескаматни кредити од линијата COVID-1, но и поголем износ на поединечни кредити и она што е важно и што треба да се појасни е дека ги опфаќа сите дејности погодени од кризата и има олеснети услови и олеснат начин за аплицирање. Средствата од овие кредити се обезбедени преку компензационните фондови од Јапонија. Нашите земји традиционално имаат добри односи и досега, и досега сме имале поддршка од Јапонија во повеќе сфери, па тука би сакала да истакнам благодарност на досегашната соработка и да посочам дека токму овие средства сметам дека ја најдоа својата најдобра намера. Бескаматните кредити, кои од 29 април ќе им станат достапни на фирмите, се наменати за зачувување на работните места и за заштита на ликвидноста на малите микро и средни компании погодени од кризата. Тие се дел од вториот сет на антикризни мерки кој што беше објавен од страна на владата и беше донесен со цел да се поддржат фирмите и да се поддржат граѓаните во оваа борба против корона кризата. Оваа втора линија бескаматни кредити следува по првата линија, која што беше во износ од 5,7 милиони евра
и беше исклучиво намената за најпогодените три сектори, односно туризам, транспорт и угостителство. До сега, за првата линија COVID-1, односно за линијата во износ од 5,7 милиони евра, имаше исклучително голем интерес. До сега се одобрени апликации на 254 компании во износ од 2,2 милиони евра, во кои работат околу 3000 вработени лица. Но интересот за бескаматни кредити е многу поголем, така што COVID-2 доаѓа во вистинско време. Директорот на Развојната банка Кире Наумов дава појаснување за условите под кои може да се аплицира за кредитната линија COVID-2. Драго ми е што можеме денеска да соопштиме дека од среда во 00 часот ќе може секое микро, мало и средно предпријатие чија економска активност е погодена од коронавирусот да аплицираат за втората линија бескаматни кредити, така наречени COVID-2. Јавниот повик е веќе објавен на веб страната на Развојната банка и во него се уредени условите кои треба да ги исполнуваат апликантите за овие втори бескаматни кредити. Со ова даваме неколку дена или простор на компаниите да ги искористат следниве денови, да ги подготвят своите апликации и да може да стартаат веднаш во 00 часот, односно почетокот на среда. Аплицирањето по примерот на COVID-1 ќе биде целосно електронски и во овој случај на единствениот мејл, овој пат со адреса кредитирање covid2@mbdp.com.mk. Документацијата потребна за аплицирање останува во најголем дел иста како и во COVID-1. Скоро сите необходни документи се обрасци на Развојната банка достапни на веб страната. Уверението од Управата за јавни приходи, кој треба да биде заклучно со 31 јануари 2020 година, можете да го поварате електронски преку системот на Е-даноци, пошто Управата за јавни приходи ќе ве контактира во најкраток период кога да го подигнете. Во овој повик, заедно со Централниот регистер, успеавме да говориме дополнително олеснување за кредитобарателите. Би сакал само да дополнам дека износот на кредитот за кој може да се аплицира, како што веќе кажа предходно министерката, оди по формулата 14.500 денари, помножено по 3, помножено по бројот на вработени. Би додал само уште нешто, дека посочувам дека микрокомпаниите не ги забораваме, односно треба да се знае дека формулата нема да важи за компаниите под 5 вработени во смисол дека тие ќе може да аплицираат во износ од 3000 евра, без разлика што предходната формула за толку помалце вработени не го достигнува ова ниво. И значи најмалиот кредит ќе биде 3000 евра. Исто така, формулата нема да важи по сличниот принцип за компаниите од 128 до 250 вработени, кои што, доколку истата формула надминува, максимално ќе можат да конкурираат за 5.535.000 евра, односно 90.000 евра. Само би напомнал уште еднаш дека условот по кој се мери негативниот ефект, како што каже и министерката, е падот во приходите да биде најмалку 30%, односно во самиот образец. Апликантите треба да пополнат дека на два начина може да го направат тоа, дека приходите на пример во март 2020 година во однос на приходите март 2019 се помали за 30%. Или вториот начин, приходите во март 2020 во однос на просечните месечни приходи во 2019, тоа значи вкупните приходи 2019 поделено со 12, да бидат пониски за 30%. Целта ни е да избегнеме евентуалната сезонска компонента во работењето на некои од компаниите. Кредитната линија COVID-2 е поврзана со донацијата од Јапонската амбасада во земјава. Dear Minister Ангеловска, dear Director Naumov, dear people of North Macedonia, I fully support the measures taken by the Minister to use the 8 million euro compensation funds from Japan to support the Macedonian businesses. I hope these measures will help the businesses continue and employment be secured. Every country is fighting against coronavirus, and in these difficult times, we have to work together and support each other. Today, I'm glad that we could reconfirm our strong friendship between North Macedonia and Japan.
Thank you. Во изминативе денови, Агенцијата за храна и ветеринарство извршила контроли во маркети, угостителски објекти, зелени пазари и производствени објекти. Почитувани, како што веќе знаете, Инспекцијскиот совет редовно информира за активностите на инспекцијските служби, за извршените надзори, добиените наоди и преземените активности во случај на прекршување на одлуките и препораките на владата. На оваа пресконференција би сакала да направам осврт на направените инспекцијски надзори од 6 инспекцијски служби во период од 19 март до 21 април, со што ќе воочиме дека на вистина овој период се работи на границата на можностите на овие инспекцијски служби. Во изминатите месец дена, работејќи на контрола и спроведување на мерките и препораките на владата во насока на спречување на ширењето на коронавирусот, инспекцијските служби имаат направено вкупно 33.173 инспекцијски надзори. Од вкупниот број на надзори, 26.569 надзори се спроведени од Државниот пазарен инспекторат. Еден поголем дел од овие надзори се однесуваат на работењето на угостителските објекти, а дел се извршени контроли на замрзнатите цени на одредени производи. Притоа, од страна на пазарниот инспекторат во овој период се затворени вкупно 162 угостителски објекти, кои не ги почитувале мерките на владата, а од визуелната обиколка низ повеќе градови констатирано е дека најголемиот број на угостители сепак дисциплинирано ги почитуваат забраните за работа. Државниот пазарен инспекторат во изминатиот месец интензивно ги контролираше и кафематите на територијата на целата држава, при што е извршено запечатување на повеќе од 350 кафемати. Покрај контролите на угостителските објекти и на трговците, со одлука на влада, Државниот пазарен инспекторат е задолжен да ги контролира и замрзнатите цени на одредени производи. Инспекторатот постојано е на терен, при што се извршени во овој период 5508 надзори над малопродажните и големопродажните објекти. Освен на самиот почеток на кризата, кога имаше одреден број на пријави за покачени цени кај некои производи, особено кај цитрусните овошја, можеме да констатираме дека во подоцнежниот период најголемиот дел од трговците ги почитуваат одлуките за замрзнати цени, а на оние каде што е забележано зголемување, им се наложува веднаш да ги вратат цените на износите утврдени на 11 март. Агенцијата за храна и ветеринарство пак исто така активно спроведуваше надзори во повеќе градови низ државата врз различни субјекти како што се маркети, угостителски објекти, месарници, производствени објекти и зелени пазари. Реализирани се вкупно 1645 инспекцијски надзори, при што се изречени вкупно 5 глоби, 75 казнени мерки и едукации поради неспроведени обуки за основни знаења за безбедност на храна и изречени се вкупно 64 решенија за констатирана лоша обшта хигиенска состава по кои што правните субјекти веднаш постапува. Државниот инспекторат за труд пак во насока на заштита на работничките права реализираше вкупно 3236 инспекцијски надзори, при што се донесени 42 решенија и 152 укажувања за работодавачите кои што не ги почитувале препораките на владата. Поголемиот дел од овие надзори биле поврзани со постапување по преставки за платено отсуство на родител на дете под 10 години, самохран родител, бремени жени и хронично болни лица. Генерално, трудовиот инспекторат констатира дека поголемиот дел од работодавачите ги почитуваат препораките за заштита на своите вработени од коронавирусот. Државниот инспекторат за транспорт во овој период реализираше 751 надзор. При тоа се констатира дека општинскиот сообраќај е речиси целосно редуциран, односно неговиот интензитет е намален за 95% и продолжува да се редуцира. Од направените контроли на автобуските станици во повеќе градови низ државата,
е утврдено дека се почитува владината одлука за 50% намален капацитет на превозниците. Меѓуградските линии Скопје-Куманово и Скопје-Тетово се во целосен прекин, а исто така и меѓународниот линиски превоз од почетокот на вонредната состојба и воведувањето на рестриктивните мерки е во целосен прекин. Државниот здравствен и санитарен инспекторат во овој период реализираше 732 инспекцијски надзори во субјекти од нивна надлежност, но со особен фокус на приватни и јавни здравствени установи, како и домови за стари лица, а во врска со почитување на протоколите за заштита на медицинскиот персонал за прием и постапување со инфицирани пациенти од коронавирусот. Паралелно со инспекцијските надзори, Државниот санитарен и здравствен инспекторат издаде и вкупно 9607 дозволи на транспортери за професионални возачи во меѓународниот транспорт, кои се необходни за непречено спроведување на транспортот во услови на епидемија од коронавирусот. Агенцијата за лекови и медицински помагала има извршено 240 контроли на веледрогерии и аптеки. Може да се посочи дека при овие контроли е констатирано дека нема специфични отстапувања, секторот ги почитува препораките, се одржува ред во аптеките, се дозволува влез на ограничен број на лица во аптеките, а цените се согласно препораките и одлуките на владата. Пензискиот систем во земјава е стабилен. Од денеска предвремено се исплаќаат пензиите за месец април, велат од СДСМ. Од денеска започнува исплатата на пензиите за месец април. За да се овозможи поголема заштита на пензионерите во услови на опасност од коронавирусот, подигнувањето во експозитурите на банките ќе се реализира во 4 групи. Пензионерите кои користат платежна картичка поврзана со сметката на која се префрла пензијата, со парите можат да располагаат веќе од денеска. Тие можат да ја подигнат пензијата на банкомат или да ги користат средствата за плаќање во трговската мрежа. За пензионерите кои не користат картичка, готовинската исплата на пензиите на шалтерите на банките ќе се одвива во 4 групи според висината на пензијата и тоа. За пензии до 11.000 денари, исплата во понеделник, 27. април. За пензии од 11.001 денар до 14.000 денари, исплата во вторник, 28. април. За пензија од 14.001 денар до 18.000 денари, исплата во среда, 29. април. И за пензии повисоки од 18.001 денар, исплата во четврток, 30. април. И во услови на здравствено-економска криза од глобални размери, исплатата на априлската пензија ќе почне една недела пред 1. мај. Тоа покажува дека пензискиот систем е стабилен, а пензиите на над 320.000 наши сограѓани се сигурни. Одговорните политики што ги презедовме обезбедија намалување на дефицитот и стабилизација на пензискиот фонд и истовремен раст на пензиите. За подсетување, преку одговорните политики, на почетокот на годинава успеавме пензиите да ги зголемиме за 700 денари и сега просечната пензија изнесува 15.500 денари, што е зголемување за над 1.700 денари за само 2,5 години. Од преслужбата на Обштина Кавадарци денеска информираат дека во Обштината се реализираат повеќе активности од комуналната изградба. Се работи на асфалтирање на ударни дупки на улица Шишка, приклучување на нова водоводна линија на улица Ресавска, а се подготвува теренот за асфалтирање на спојот со улицата Видеос Милевски и улицата Димката Ангелов Габерот. На улица Ресавска се работи на поставување на капаци на шахти, а во текот на изминатата ноќ дежурните екипи вршеа обележување на хоризонтална сообраќајна сигнализација на улицата Мито Хаджи Василев Јасмин и булевар Моша Пијаве.
На крајот од вестите прогноза за времето. Утре сончево со мала до умерена локална облачност, ќе дува слаб ветер од западен правец, а температурата во интервал од 5 до 23 степени. Емитувавме вести, имајте секое добро со нашата програма.